Вести на Канал 8, добро дојдовте. Општина Кочани доби над 720.000 евра од државниот буџет како помош за реконструкција на дел од главниот потисен цевковод за градската водоводна мрежа. Со замената на старите цевки ќе се избегнат можностите за долготрајни прекини во водоснабдувањето и трошоците за скапи поправки што се јавуваа досега. Општина Кочани доби 44,5 милиони денари од државниот буџет, што ќе ги инвестира во реконструкција на главниот потисен цевковод за водоводната мрежа во градот и во дел од населените места. Финансиската помош ја доделува владата по пренамената на средствата што пред неколку години ги доби турски ТАФ за изградба на карго аеродромот кај Штип, а што се покажа како економски неоправдана инвестиција. Според најавите, локалната самоуправа на Кочани наскоро ќе треба да ја почне постапката за реализација на проектот и изведба на градежните работи. Се планира да се заменат околу 2250 метри на постојниот цевковод од бунарскиот систем Градовски Орман до изливниот базен на препумпната станица. При тоа ќе се постават дуктилни цевки од лиено железо со пречник од 508 мм. Со реконструкцијата ќе се обезбеди поголема издржливост и долготрајност на системот, особено што токму оваа делница поминува низ оризовите полиња и е негова најслаба точка. Вкупната должина на цевководот изнесува 5 километри, а пред 10 години беше направена реконструкција на околу 1 километар и 300 метри. Со тоа ќе остане да се обнови уште делот од препумпната станица до фабриката за вода, истакнаа од комуналното предпријатие Водовод. Цевките на потисниот цевковод се стари повеќе од 40 години и потенцијално се подложни на пукање и загуба на големи количини вода. Со реконструкцијата на потисниот цевковод, Водовод ќе може да го обезбеди максималниот капацитет до потрошувачите од 280 литри вода во секунда. Општините од источниот и од североисточниот регион ја продолжуваат постапката за формирање меѓуопштинско јавно предпријатие за собирање на цврст отпад. Одлуката за тоа веќе ја потврдуваат општинските совети, пошто ќе се преземат конкретни чекори за регистрација на предпријатието. 11 општини од источниот и 6 од североисточниот плански регион во државата ја продолжуваат постапката за формирање заедничко меѓуопштинско предпријатие за собирање и депонирање на комуналниот отпад. Станува збор за основање заедничка компанија под името Јавно предпријатие Еко-Исток Североисток, која ќе стопанисува соидната регионална депонија лоцирана во атарот на Светиниколското село Мечкуевци. Почетните договори и иницијативи почнаа во март минатата година, а според планот до крајот на оваа година неопходно е советите на сите 18 општини да донесат одлуки за учество во основањето на заедничкото предпријатие. При тоа е определено вкупниот основачки влог да биде 3 милиони денари, во кој општина Кочани според бројот на жители ќе учествува со нешто повеќе од 306.000 денари. Советот на општината на последната седница ја донесе одлуката за учество во формирањето на предпријатието, иако пред неколку години беше донесена слична таква. Во меѓувреме дошло до измена на одредени делови во постапката, а по сугестија од представници од Европската Унија, која е инвеститор во изградбата на регионалната депонија, поништена е претходната одлука, па донесена е нова. Отпочнувањето на меѓуопштинската соработка треба да придонесе преку интегриран и финансиски самодржлив систем за управување со цврстиот отпад да се придонесе за напредување на заштитата на животната средина. Неопходноста од ваквата постапка е во рамки на стандардите што се определени од Европската Унија, посебно во областа на јавното здравје и заштитата на природната околина. Предвидено е седиштето на новото заедничко јавно предпријатие да биде во Свети Николе, а управниот одбор ќе го сочинуваат 15 члена, од кои 4 ќе делегира Советот на Куманово, по 2 советите на Штип и Кочани и по 1 член ќе има од Крива Паланка, Виница, Делчево, Свети Николе, Пробиштип, Ранковци и Липково. Останатите помали општини ќе имаат своји представници во надзорниот одбор, што ќе биде составен од 5 члена. 42 ново заразени лица и 30 оздравени пациенти од COVID-19 се регистрирани за 3 дена во Кочани. Во последното деноноќие пак во Кочани е регистриран само еден новозаразен пациент. Бројот на активни случаи изнесува 275.
За 3 дена 42 новозаразени и 30 оздравени пациенти, регистрира Министерството за здравство во Кочани. Во последните 24 часа пак регистриран е само еден нов случај на заразен со COVID-19 во Кочани и 17 оздравени. Во вчерашниот извештај на Министерството за здравство беше регистриран и еден починат пациент на возраст од 55 години. Според последниот извештај, бројот на активни случаи позитивни на COVID-19 во Кочани е 275. Во општина Виница за 3 дена се регистрирани 7 нови случаи на COVID-19 и 6 оздравени пациенти. Во последните 24 часа само еден новозаразен и 41 оздравен пациент, регистрира Министерството за здравство. Овде бројот на активни случаи е 104. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 78.434. Бројката на оздравени пациенти е 55.155. На починати е 2.314, а бројот на активни случаи изнесува 20.965. Во тек е проект за замена на вратите на училниците во основното училиште Крсте Мисирков во Ризари. Деновиве заврши јавниот повик за пријавување на заинтересираните фирми кои треба да ги набават вратите и да ја обезбедат замената, што треба да се реализира во текот на предстојниот зимски распуст. Во рамки на подобрувањето на просторните и другите услови за одржување настава, основното училиште Крсте Мисирков од Ризари почна постапка за замена на сите врати во внатрешните простории. За таа намена е планирано да се инвестираат нешто повеќе од 300.000 денари. Конечната сума ќе биде позната по отворањето на пристигнатите понуди од добавувачите, кои учествуваа на тендерската постапка, чиј рок траеше до крајот на минатата недела. Според спецификацијата во постапката, предвидено е да се заменат 19 внатрешни врати на училниците на првиот и вториот кат, како и на останатите простории. Избраниот добавувач ќе има обврска да ги демонтира старите дотраени врати и на нивно место да монтира нови, изработени од Медиапан. Тие треба да обезбедат подобра топлотна и звучна, како и противпожарна изолација од најмалку 30 минути. Ова значи дека, освен крилата од вратите, ќе се заменат и постојните каси, а треба да се обезбеди и соодветна издржливост на механизмот за затворање. Со оглед што престои разгледување на добиените понуди од заинтересираните изведувачи, по изборот на најповолната се очекува да се склучи договор, пошто ќе може да започне демонтажата на вратите. Целата постапка е планирано да се реализира во текот на зимскиот распуст, со што нема да се попречува наставниот процес во училиштето Крсте Мисирков. На пресконференција Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Кочани ја обвини СДСМ за непотизам во образованието и за кршење на Законот за основно образование и на Законот за работни односи. Ви ја пренесуваме во целост. Деновиве стана практика да се разбудиме со нови огласи за вработување, од кои некои траат дури и по 3 дена. А за 3 дена не може да го види огласот дури ни оној за кого го склопили. За непотизмот кој владее во родовите на СДСМ Општинска организација Кочани не сакам ни да говорам. На ден 18.11.2020 година Општинското основно училиште Никола Карев Кочани распише јавен оглас за избор на наставен кадар на определено работно време до крајот на учебната 2020-2021 година. Доколку детално се разгледа јавниот оглас, подреден број 8, се бара, цитирам, наставник по музичко образование, хор и оркестар со пол фонд на часови, 20 наставни часови неделно, со нето плата од 24.761 дена. Истиот оглас АВРМ подрачна единица Кочани го внесува својот систем и во графата за потребна квалификација не побарува како што е јавниот оглас, туку тендициозно побарува високо стручно образование, образовен профил, дипломиран флейтист. Наместо образовниот профил да биде распишено за лице кое завршило студии по музичка уметност, одел за музичка теорија и педагогија со 7/7 степен или 240 ЕКТС, или студии по музичка уметност други одели 7/7 степен или 240 ЕКТС и со стекната педагошка, психолошка и методовска подготовка на акредитираната високо образовна установа. Дали ова е прекрашување на Законот за работни односи и на Законот за основното образование? Дали сопругите на партиските функционери се во предност
или некаде ние правиме пропуст. По некоја случајност, ваков профил со вакво високо образование е брачниот другар на советникот во општина Кочани од редовите на СДСМ, Ѓорги Алексов. Колку фейтисти има во Кочани? Што станува со останатите кои се наставници по музичко образование, а од старт се дискриминирани? Го повикуваме Државниот просветен инспекторат и Државниот инспекторат за труд детално да ја провери работата на Општинското основно училиште Никола Карев Кочани, како и работата на Агенцијата за вработување на Република Македонија, подрачна единица Кочани. Дали се е според законските процедури и правила на двете институции. Сведоци сме на секојдневни злоупотреби завиткани во тенката законска обланда, ама толку провинни и толку на грбот на даночните обврзници, тоест на граѓаните, што станува дегутантно. Како ќе се извините на граѓаните за непотизмот? Може би директорот на ова основно училиште бара фейтист за училишниот оркестар и хор. Има ли таква нешто? Продолжува згрижувањето на партиската војска на СДСМ во општинските институции во Кочани. Продолжува хаосот и безредието. Запамтете дека еден ден за се ќе одговарате. Пилатес и јога како спортско-рекреативни предмети да се вклучат во образовниот систем е предвидено во новата програма на Министерството за образование и наука. Историја и географија да се спојат во општествени науки, а биологија, физика и хемија во природни науки. Група наставници од повеќе градови од државата, меѓу кои од Кочани, реагираат и не се согласуваат со тоа. Историја да не се изучува посебно, туку да се спои во еден предмет заедно со географија, кој ќе се вика со едно име општествени науки. Спојување е предвидено и на предметите биологија, физика и хемија, и исто така во еден предмет со заедничко име природни науки, а ќе се спојат и ликовно и музичко. Ова е предвидено во концепцијата за основно образование, која Министерството за образование и наука периодов ја презентира пред родителите на основците од училиштата ширум земјава. Овие предмети ќе ги предаваат наставниците кои досега ги предавале предметите. И од Министерството вела дека нема да има наставници кои ќе останат без работа. Министерката за образование и наука Мила Царовска на прес појасни дека нема укинување на предмети, туку интегрирање на повеќе предмети во еден. Овој концепт е во фаза на дискусија, се базира на истражувања и анализи, а ќе има и јавна презентација. Тој, според надлежните, дава можност и за воннаставни содржини и изборни предмети. Меѓу нив ќе бидат и избор на втори јазик, со можност за избор да се учи и албански јазик, а има и спортско-рекреативни предмети кои вклучуваат вежбање на пилатес и јога. Група наставници по историја од Кратово, Кочани, Скопје, Валандово, Струмица и други градови преку соопштение реагираат на, како што велат, новонастанатата ситуација во образованието, поттикната од објавувањето на новиот концепт за основно образование. Оттаму велат, ние како историчари нема да правиме компромис околу тоа каква треба да биде судбината на предметот историја, бидејќи сметаме дека треба да биде посебен предмет. Објаснувањето на Министерството за образование дека со помош на мултидисциплинарност полесно ќе се совладаат наставните содржини, го сметаме за несоодветно. Ова покажува дека историчарите воопшто не биле консултирани кога се носел овој концепт. Доколку беа консултирани историчарите, ќе се знаеше дека историјата како предмет си има своја методика на наставата. Стои во соопштението и се додава дека историјата како посебна гранка можат професионално да ја работат само историчари, бидејќи затоа и се обучени, а со спојувањето на историјата со географијата и граѓанското образование се создава хибриден и вештачки предмет кој оневозможува квалитетна и професионална настава, се вели меѓу другото во соопштението од наставниците.
Почитувани со прогнозата за времето ги завршуваме и овие вести на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.